Добре ни дојдовте, првачиња. Добре дојдовте во новиот свет, наречен основно образование и училиште. Од денеска, за вас, најмладите, започнува ново поглавје, нова страница, која вие почнувате да ја испишувате во овој момент, и нова детска игра во која ќе откривате нови работи и ќе се стекнувате со нови знаења и пријателства. Ново поглавје започнува и за родителите, како и за нашите наставници во сите 10 основни училишта во општина Карпош. Одговорноста, верувам, е голема. Да создадеме нови и квалитетни генерации на ученици кои ќе претставуваат прогресивна сила на нашето општество. Но овој пат ќе се соочиме и со голем број на предизвици, успеси, падови и искушенија. Како општина Карпош, ќе продолжиме да бидеме силен партнер и поддршка на основните училишта, инвестирајќи во подобри услови за едукација и престој на сите ученици на територија на нашата општина. Драго ми е што оваа учебна година ја започнуваме во новата спортска сала во Јан Амос Коменски. Нека овој простор биде место каде што ќе се спортува, ќе се одвиваат училишните лиги и ќе се докажуваат новите спортски таленти и надежи на Карпош, на Скопје, но и на Република Македонија. Токму и во дворот на ово училиште, во финална фаза се и новите терени за баскет и фудбал. Нашата цел, како што велев во кампањата, е училишните дворови да прераснат во спортско-рекреативни центри и за време на летниот распуст успеавме да обновиме повеќе спортски игралишта во неколку основни училишта. И во претстојниот период продолжуваме со подобрување на инфраструктура на основните училишта, но и новитети за најмладите, преку облици на неформално образование, едукативни предавања, спорт и работилници. Училишната клупа или училница не смее да претставува страв за учениците. Напротив, треба да претставува простор каде што ќе се раѓаат нови другарства, убави моменти, а преку игра и интеракција ќе се стекнуваат и знаења. На самиот крај, сакам да истакнам дека мора да градиме образование каде што секое дете ќе се чувствува еднакво. Затоа да ги прифатиме и различните. На дискриминацијата се спротивставуваме со инклузија и на вклучување на децата со посебни потреби во нормалниот образовен процес. Само на овој начин ќе покажеме подготвеност да одиме напред и да изградиме посреќни генерации. Посакувам на сите успешен старт на учебната година, на сите наставници, родители, ученици, првачиња. Во мене, како градоначалник на општината, ќе имате прв другар и пријател кој што ќе биде тука за вас во секое време. Секое дете е нечиј свет, а животот е лавиринт кој може да се изјади само со добрина, верба и разбирање. Нека е со среќа на сите.